Во текот на денешниот ден, заради обилните врнежи кои што се случија на подрачје на општина Прилеп, беа поплавени повеќе улици, домаќинства и институции, а сливниците не беа во можност да ги задоволат големите и обилните количества на вода кои што паднаат на подрачјето на општина Прилеп. Од тие причини, јавното претпријатие за водовод и канализација мораше да интервенира на повеќе локации низ градот. Пред економското училиште беа санирани шахтите заради поплавите кои што се случија. Во урбаната заедница Тризла, поточно на улица Деварца, беше извршен прокоп на одводните канали со соодветна механизација. Исто така, се изврши санирање на дефектите на улиците Цане Коњарец, Цар Самуил, Савка Миновска и кеј 9 септември. Како што гледате, во текот на вечерниве часови започнуваме со интервенција за санирање на штетите предизвикани заради пукање на водоводна цевка ФИ 300 и истовремено сакаме да ги информираме граѓаните кои што живеат на улица Кузма Јосифовски Питу, дека во текот на ноќните часови ќе останат без водоснабдување неколку часови во текот на вечерта. Јавното претпријатие Водовод и канализација продолжува ажурно да ги извршува своите задачи и упатуваме повик до сите граѓани во општина Прилеп кои што чувствуваат потреба за наша интервенција да не контактираат на нашите контакт телефони, а ние согласно нашите можности ќе им излеземе во пресрет во текот на 24 часа секој ден.